И присуството на заменик министерот за здравство, господин Тасани, денеска со мене тука во Куманови, во Липково, го покажува сериозноста со која ние ја разгледуваме ситуацијата и во секторот угостителство. Ние сме наведели во некои и во други наврати, сега пак ќе повторам дека за нас како влада секако дека е неприфатливо да донесеме спротивни одлуки од тоа што предлага комисијата за заразни болести, како што беше во четвртиот сет на економски мерки и сега со петиот сет на економски мерки, секако дека тие дејности кои ќе бидат затворени со одлука на владата по предлог на комисијата ќе бидат дополнителни подржани од страна на владата, се со цел да бидат ликвидни, но истовремено да ги зачуваат работните места. Ако ги гледате податоците, се покажува дека економската активност се враќа во Северна Македонија во првите два месеци од 2021 година и јас сум убеден дека ако продолжиме на ваков начин, сигурно ќе забележиме економски раст во ова година, согласно предвиденото и со буџетот за 2021 година, а секако во зависност од ситуацијата со пандемијата, ќе донесеме соодветни одлуки каде што одредени дејности би биле поддржани дополнително, ако е потребно. И сега, другите угостителски објекти работат до 21 часот и нема такви рестрикции. Што се однесува до угостителските објекти за свадби, тие, согласно препораките на комисијата, моментално се затворени, но ако има можност до пред сезоната, секако дека ќе направиме напори да бидат отворени и да се стават во функција, а секако дека ние како влада ќе ги поддржиме дополнително, ако во некој случај има дополнителни рестрикции.